Во 21-виот век Штип не може да санира дефекти на канализационната мрежа. Обвинија денес на пресод во МРО-ДПМНЕ. Денес сме во населба Дузлак, каде веќе трети ден се излеваат фекалии на улица по која се движат и ученици. Да се минува од овде речиси невозможно, поради непријатниот мирис и ризикот од потенцијални болести. Меѓутоа, неодговорноста на власта не е само овде. Истата слика имаме во Новосел и во други населби во градот, а за жал нема никаква реакција од одговорните за санирање на дефектите. Со зачестените врнежи, овие проблеми испливуваат на површината и стануваат секојдневна појава во секое населено место. И додека СДС се грижи да обезбеди што повеќе луѓе за полупразните митинзи, граѓаните се гушат во неподносливата реа од дефектната канализациона мрежа. Локалните власти секојдневно ни докажуваат дека не се способни да одговорат на ни на наједноставните проблеми со кои се соочуваат граѓаните. Во предизборната програма, градоначалникот ветуваше решавање, меѓутоа и после две години нема идеја како да се справи со овие елементарни проблеми на граѓаните во Општина Штип. Почитуван градоначалник, срамно е што во 21-виот век, од една страна вашата партија лажно ветува за влез во Европската Унија, а од друга страна вие не можете да обезбедите елементарни услови за живот, во кои ке нема излевање на фекалии во урбани средини за граѓаните на Општина Штип. На обвинувањето од ВМРО-ДПМНЕ реагираа од јавното предпријатие ИСАР со писмено соопштение. Ја информираме јавноста дека ИСАР во текот на викендов имаше 6 интервенции на отпушување на фекални канализации на територијата на Општина Штип. Во моментов до ИСАР нема ниту една пријава за запушена канализација, што се однесува до истекувањето на фекалната канализација на улицата Сремски фронт во населбата Дузлак. Се работи за дефект настанат како резултат на мешањето на фекалната и атмосферската отпадна вода. ИСАР со своите капацитети веќе работи на решавање на овој проблем. Ако вие работевте домакински, оваа локална власт немаше да има никаков проблем во делот на инфраструктурата. Стои во реакцијата.